Секако сме многу среќни во Охрид, имаме голема среќа што го имаме туризмот како една од индустриите, бидејќи на тој начин сите тие луѓе кои што беа отпуштени од на работа, тоа беше една голема маса на луѓе од големите компании како ЕМО, како ОТЕКС, како Братство, сите тие луѓе има можност плюс да се снајдат на пазарот преку туризмот. Дел од нив издаваа соби од почетокот, сега тоа е се потешко и потешко, бидејќи да кажам, најголемиот дел од туристите веќе одат во all inclusive пакети директно во хотелите. А дел од нив од нас се снајдовме на различни начини. Имаме голема среќа што не сме како некои градови, не знам, Пехчево, Делчево, што кога тие фабрики се затвориле, луѓето останале на улица без никаква можност. Но од друга страна, тоа масовно отпуштање на многу луѓе пред 20-тина години произведе толку многу луѓе без работа, кои што секако се трудат на сите начини да влезат, да најдат работа, да влезат некаде, и тоа секако ја спушти цената на платата. Значи, тие неколку бизнисмени успешни кои што отворија хотели и ресторани можат да бираат од илјадници очајни луѓе кои што се спремни да работат за најминимални плати со цел да остварат некаков приход за своите фамилии. Така што ете, тоа има две страни. Туризмот оди во нагорна линија, секако се повеќе туристи доаѓаат, посебно тоа се зголеми со отварањето на аеродромот, со разработувањето на аеродромот, од кога го превзеда Turkish Airlines. Може би просторот за помали бизниси се намали, или може би треба ние како хријани да сме покреативни. Може би треба да најдеме начин, ти доаѓаат луѓе со многу пари, или со пари кои што се многу за нас, може би треба да сме малку покреативни да најдеме начин да им ги земеме тие пари. А не само да се надеваме дека ќе ни дојдат враце, тие ни доаѓаат, ама треба да знаеме подобро да го искористиме тоа. Сите сме свесни дека Охрид функционира 4 месеци. Се надевам дека таа сезона се повеќе ќе се зголеми, бидејќи условите климатски го возможуваат тоа. Е сега, тоа што може, што јас мислам како предлог дека е добро, во тие 4 месеци нека си работат хотелите и рестораните профитно така како што си работат, и тоа е во ред. Но после тоа, наместо да се отпуштаат голем број сезонски работници, повеќето се сезонски работници, наместо тие луѓе да се отпуштат и хотелот да се затвори и да речеме на некој начин да хибернира 6-7 месеци, може би не е лошо сите тие собственици на хотели и на ресторани да размислат за некои обштествено одговорни понуди. Например, зошто да не се отворат хотелите по некои пониски цени, кои што нема да возможат голем профит како налето, но сепак ќе го одржат хотелот во функција и ќе им возможат на некои ранливи групи како пензионери, деца од сиромашни фамилии, болни луѓе, на кои што климата во Охрид многу повеќе би им пријала него да се во Скопје и да се гушат во маглите, така? Да дојдат по некои поволни услови, може тоа дури државата некако да го субвенционира, не знам, и да се овозможи win-win, така, добитна ситуација за двете страни. И хотелите ќе останат во функција, нема да се отпуштат толку многу сезонски работници, а и ранливите групи на македонци, кои што за жал немаат пари да си дозволат одмор, ќе имаат прилика да имаат одмор вон сезоната. Мислам дека тоа би било едно добро решение. Сигурно има уште многу повеќе. Дали ваквиот предлог, тикош јавно сте го кажали, на какви реакции сте наишли? Па да, во повеќе прилики го имам јавно кажано со луѓето со кои работам. Па нема, обичните луѓе реагираат, еј супер, тоа би било добра можност за сите ние да имаме пристап до тие убави хотели. Но собствениците на бизниси, мислам дека за сега не се, веројатно треба време да созре до тоа ниво да станат обштествено одговорни. Ние сме уште на тоа ниво каде гледаме како јас да заработам што повеќе за мене. Не гледаме како јас како бизнис и човек што има големо влијание можам да постигнам обштествено добро за поголема група луѓе. Кога бизнисмените ќе почнат така да размислуваат, се надевам што поскоро, тогаш Охрид нуди прекрасни можности за обштествено одговорно за сите граѓани на Македонија да имат барем делче од таа благосостојба. Сега видите, имате туристи, стари луѓе, ги гледам, јас ги водам многу често, имате стари луѓе од Холандија, од Шведска, од таму, доаѓаат тука, уживаат кај нас, а самите наши македонци не можат тоа да си го дозволат. Би требало да е тоа во ред, така? Би требало и нашите македонци да можат да уживаат во Охрид. Охрид е на сите нас, Охрид не е само за работа на охриѓани и за странците.
Дали градот Охрид или општината и туристичките работници работат на анимирање на туристите и нивно задржување и повторно доаѓање? Да, можам да сведочам дека имам се повеќе и повеќе културни настани организирани, значи се повеќе фестивали се организира, дури и премногу. Во годината викаме нема ништо, а во 4 месеци секој ден по 5-6 настани. Така да тоа мислам дека полека се развива, но сепак индивидуално секој од нас што живее тука треба да најде начин да ги анимира туристите. Не можеме да оставиме само на општината, само на властите, само на големите бизнеси. Секој од нас треба да е малку повеќе проактивен за да имаме бенефит што е можно поголем.